Системот капка по капка во комбинација со употребата на течни ѓубрива е иднината на земјоделството. Според УСАИД, кои го финансираат и поддржуваат проектот за експанзија на мали бизниси, приносите од силажа на пченка во последните 3 години во Пелагонискиот регион биле зголемени за 124%, токму благодарение на овој систем. Илчо Даскаловски од Прилепко веќе 3 години е корисник на системот капка по капка. Вели дека приносите на пченка му се зголемиле за 100% за разлика од класичниот начин на производство. Целото производство на пченка го искористувал во својата фарма за крави. Трошоците се, се мислам, намалени. Приносот ќе биде, мислам, дека над 80 до 90 тони и квалитетот е доста добар. Значи со системите е и многу намалена работната рака. Значи едноставно е, одиш, пушташ вентилот, се наводнува и имаш повеќе слободно време. Па задоволни сме од течните ѓубрива кои ги користевме од Алкалоид, значи се покажа е добро, тие ги аплициравме по системот капка по капка. Значи од Алкалоид добивме и шема во кој период, од кое средство треба да аплицираме и се тоа одеше се како што треба и резултатите се видливи. Со овој систем се очекува приносите да бидат околу 80 тони пченка по хектар, за разлика од националното производство кое е одело до 30 тони по хектар. Проектот во последна година продолжи, како што кажав, со соработка со земјоделците, каде што сепак им ги дававме сите оние насоки како да го користат системот капка по капка, меѓутоа заедно во соработка со Министерството за земјоделие и Владата на Република Македонија. Самата идеја за поставување на системите капка по капка за пченка продолжи и понатаму, каде што земјоделците преку националните програми може да аплицираат за 50-50 програмата за набавка на системи капка по капка. Проектот трае до крајот на годинава, до декември, каде што сите активности кои што беа спроведувани преку проектот да одгледуваме повеќе пченка и активноста за да одгледуваме повеќе пченка ќе заврши. Од компанијата Алкалоид, кои се производители на овие течни ѓубрива, вела дека на оваа програма работеле активно веќе 8 години. Оваа година со помош на овој проект влеговме, значи, во полјоделството со тоа што добиени се одлични резултати како по квалитет, така и по принос. Се надеваме дека и во иднина ќе стоиме позади вака успешни приказни како што е приказната на господинот Илчо. Од Агенцијата за поддршка на земјоделството вела дека во последните неколку години се повеќе земјоделци во Пелагонија го прифаќаат овој начин на производство и дека неговата цел била произведување на што е можно повеќе добиточна храна. Во изминативе години имаме повеќе од 30-тина земјоделци во изминативе неколку години кои успешно го користат овој систем за наводнување и успешен и од систем на прихрана преку системите за наводнување. Резултатите се очигледни кај сите. Најголемиот дел од производителите се производители на млеко, значи одгледувачи на молзни крави. Така да борбата е за да се добија повеќе храна која ќе биде со многу поевтина цена. Така да и цената на млекото нема во голема мера да влие и на нивното производство. Од УСАИД вела дека од 2012 до 2015 година финансирале поставување на систем капка по капка на површина од околу 280 хектари. А самите земјоделци, задоволни од системот, потоа истиот го проширили на дополнителни 480 хектари. Дел од нив биле кофинансирани од националната програма 50-50 на Министерството за земјоделство.